Придонесеме за добра животна средина, денес да го одбележиме овој ден и што е можно повеќе да се вклучиме како поединци во заштитата на истата. Затоа го одбележуваме и како медиум. 5 јуни ја имаме во моментот и нашата колешка Ивана Крстевска-Јаневска, која што ќе зборува токму на оваа тема. 5 јуни, Светски ден за заштита на животната средина, со нејзиниот соговорник Татјана Стојановска. Добро утро, Ивана. Добро утро, Оливера. До тебе поздрав до сите наши гледачи во ова петочно утро и последен работен ден за оваа работна седмица. Како што спомена и ти, денеска 5 јуни го одбележуваме Светскиот ден за заштита на животната средина. Овој ден се одбележува во целиот свет преку разни кампањи со цел да се подигне свеста за заштита на животната средина, но и со цел да се издигнат проблемите или да се зборува повеќе за еколошките проблеми со кои што се соочува светот. Ова утро со Татјана Стојановска од организацијата О2 ќе зборуваме токму за значењето на овој ден, но и за сите еколошки проблеми со кои што се соочува светот, па и Македонија. Ќе ви посакам добро и убаво утро, Татјана. Од какво значење пред се постоењето на овој ден, 5 јуни, денот Светскиот ден за заштита на животната средина? Добро утро, Ивана, добро утро на сите ваши гледачи. Значи, секако дека е многу битно да се назначи еден ден во кој што ќе се подига таа свесност за животната средина. Јас би започнала, бидејќи секогаш ги користиме термините без да воопшто ги дефинираме што всушност значи тоа. Животната средина представува секој оној простор, односно целиот простор во кој што човекот обстојува или има свои населби, во кој што има добра кои што се за јавно користење, во кој што се наоѓаат индустријски и други објекти, значи секаде каде што обстојува човекот представува една животна средина. Многу е битно да се развие таа свесност кај луѓето дека животната средина е оној момент кој што нас ни дава здравје, енергија, во кој што функционираме и треба да го задржиме да биде позитивен и квалитетен во однос на нашите потреби. Кои се таа големите еколошки предизвици со кои што се соочуваме и денеска? Значи, секогаш јас бидела во однос на тоа што се случува нашата земја. Конкретно, еколошки предизвици кај нас има и премногу. Пред се, со развојот на индустријата, технолошките процеси, ние сме довеле до појава неизвестни загадувања кои што ги девастираат, загадуваат основните три медиуми најбитни за човековото живење, тоа се воздухот, водата и почвата. Еколошките предизвици во нашата земја, па и во светот, е како да ги заштитиме и сочуваме од понатамошно загадување. Сите тие три медиуми. Кај нас е многу актуелно во одредени периоди, одреден сегмент, но секако дека вниманието мора да се посвети на сите тие еколошки предизвици. Тука мислам пред се на загадувањето на почвата, на воздухот, например во големите градови и секако ресурсите на вода. Да, како може секој еден граѓанин да се вклучи и да помогне токму за овие проблеми, за овие предизвици да се намалат? Тоа е основно што сакав да ние мора да сватиме дека животна средина не е само термин, тоа е тоа што ние го живееме и граѓанинот е пресеклучниот фактор кој што секако во својот сегмент може да помогне и може да изврши притисок и за понатамошно зачувување на истата. Ќе почнам од еден битен проблем кај на загадувањето на почвата доаѓа од оние диви депонии кои што се случуваат. Мора на граѓаните да им се објасни, да се алармира дека секое отстранување на отпад кој што носи канцерогени па и други состојки не сме да се одлага каде стигне, затоа што тоа доведува до загадување, како што спомнав, на почвата. Прекомерното користење на возила, убаво е нели да се возиме во возила, но мора да размислуваме дека имаме потоа загадување на воздухот. Природата, заштита на природата секако, во однос на водите, практично користење на водените ресурси. И тука ќе се задржам, да, граѓанинот мора да помогне, но секако мора да изврши притисок да и државните институции внимаваат како ги користиме овие ресурси. Моментално јас би сакала да го потенцирам тоа. Актуелни се користење на минерални суровини, потоа нели мали хидроцентрали на реки. Тука многу се согласувам со постоењето на граѓански здруженија кои што мора да ја зголемат свесноста на тоа кои последици ги носат таквите
како ги велат они економски бенефити. Економски бенефит не може да се стави над бенефитот од здрава животна средина. Како климатските промени влијаат врз нашата околина? Така, знаете, тоа е едно малце дискутабилно прашање. Многу луѓе велат што е тоа климатска промена, јас не гледам ништо различно. Јас би напоменала дека како обичен човек, јас лично гледам дека сонцето многу појако свети. Не ја гледам озонската дупка, но ги чувствувам зраците како биле пред 20 или 30 години. Чувствувам дека има многу помалку приноси на овошје, зеленчук и слично. Ние мора да се соочиме, не да се исплашиме, леле страшно, се случуваат климатски промени, готово, сега не знаеме што ќе правиме. Мора да се соочиме дека имаме промена климатска и дека треба да се бориме со неа. Климатските промени може да се решаваат секако исто со едно планско решение од страна на институциите кои што ќе се постават и да се бориме против нив. Мора да ги задржиме тековите на реките. Мора да се потрудиме како што имаше иницијатива и за Дојран и за Преспа да се задржат водените токови. Токму затоа како што и претходно спомнав, мора да размислуваме дека климатските промени ни носат борба со тоа што да го зачуваме тоа што го имаме, да не продолжиме со понатамошното уништување кое што е сега дополнето поради промената на самата клима. Да, дали сме доволни како граѓани, секој како индивидуа доволно информирани за тоа што значат климатските промени за нас, за животната средина и за нашето поколение? Видете, живееме во градска средина, сметам дека да, можеби па и во другите, и во руралните средини има луѓе што се информирани, но сепак мислам дека свесноста се уште не е доволно развиена и дека мора повеќе кампањи на развивање на свеста дека пред се од нас започнува зачувувањето на животната средина. Информирани паушално да, но реално вклучување на таа информираност во реални резултати мора многу повеќе да се реализира. Да, и која е вашата порака, како човек кој што се бори за животната средина веќе долги години и е представник од иницијативата од ва до сите граѓани, како да делуваме самостојно? Да внимаваме на својата локална животна средина. Значи, денеска сме во еден прекрасен парк, ова мора да се чува. Ние мораме да сватиме дека се што е јавно и што ни помага да ни биде нас подобро, да имаме подобар живот, ние мораме сами да го чуваме. Не можеме да оставиме да кажеме јас ќе го фрлам ѓубрево тука, некој ќе го собере. Не, јас ќе го погалам дрвово, може би звучи смешно, и ќе го соберам ливчето затоа што тоа дрво ми ја дава сенката во кој што во моментов седиме, а на сонцето веќе не можеме, сакале или не, да признаеме дека тоа се климатски промени. Реално имаме проблем со животот во град, каде што имате голема температура, загаден воздух, помалку возење на возила. Значи да почнеме од оние лични локални работи кои што треба ние да ги реализираме. Сето тоа ќе допринесе за притисок да и државата повеќе наметне стандарди на кои што ние треба да се надоврземе и да овозможиме да малку ја подобриме оваа животна средина, која што искрено во моментов не сметам дека е баш здрава во градовите низ нашата земја. Да, особено во главниот град. Да, и ние пред да се вклучиме, буквално баравме неколку минути подлабока сенка, затоа што навистина веќе сонцето и тоа како си печи, иако е рано или наутре, сепак е негде 8 часот и 50 минути од прилика, но се чувствуваат сончевите зраци длабоко, нака веќе пецкат или пржат по кожата, што би се кажало народски. Верувам дека вие и понатаму како иницијатива дека ќе продолжите да зборувате јасно и гласно и дека се до поголем број на граѓани ќе допре овој апел кој што вие го дадовте и дека ево од денеска сите ние ќе се освестиме што значи животната средина за нас, доколку до сега не правевме, не превземавме ништо. Не, денот како ден е добар, нема сите да се освестиме, но ако повеќето почнеме да делуваме, мислам дека ќе настане поголема промена. Значи, само е битно да се зголеми масовноста. Се повеќе и повеќе сметам дека младите во тоа предњачат и дека ќе успеат да наметнат и на постарите дека ние треба да се грижиме. Доволно било сме загадувале, но сега треба да се грижиме и да ја заштитиме тоа што ни го дала природата. Да, ви благодарам, Татјана, на вашето одвоено време. Благодарам вам на вниманието.
Да, ние ќе ве поздравиме од овде, од паркот Македонија, од скупската населба Тафталиџе. Верувам дека уживавте, добивте доволно информации за тоа како да ја заштитиме животната средина. Секој од нас може индивидуално да делува, секој од нас треба малце нели да си го ставиме прстот на глава, да размислиме што правиме и како правиме за животната средина и зошто ни се случуваат нели овие климатски промени кои што ни се случуваат и сите нели сакаме да живееме во една здрава и убава и зелена животна средина, па така можеме сите да направиме нешто плюс, да засадиме некое дрво, да не ја загадуваме прича животната средина, да не фрламе пластика и отпад во реките, во почвите, да не ги загадуваме и секако кога ќе можеме да ги засукаме ракавите и убаво да зачистиме околу нашиот двор или околу нашата зграда и местото каде што живееме. Така е, ви благодарам на двете, благодарам Иване и на тебе.